Ова е дел од целокупен еден концепт, значи таму треба да се влезе да се пробијат нови сообраќајни решенија со цел брзата помош да може безболно да доаѓа до соодветните клиники, не да чека на ред со другите возила. Тоа е што де факто нам не се случува. И градот требаше или треба во тој концепт што го развивме со Министерот за здравство да изгради на две места монтажни катни гаражи, не како трајни објекти монтажни, како со кои што ќе го зголемиме капацитетноста на паркирањето во комплексот на клинички центар за повеќе од 350 нови паркинг места.